За тоа како работат министрите на Социјалдемократскиот сојуз во претходната влада, ќе ве замолам поднесете интерпелација. Овдека зборуваме за фашиста. Овдека зборуваме за човек што промовира дискриминација, за негов избор во комисија која што треба да се бори против дискриминацијата на граѓаните во Република Македонија. Е, значи зборуваме за човек кој што прави листи од луѓе кои што треба да бидат ликвидирани, егзекутирани, или што би рекла вашата поранешна министерка за внатрешни, да бидат сотрени, и тој, за да во оваа држава бидат средени работите. Што би ви рекол Протуѓер, едно 10 луѓе треба да се убијат, за да биде сѐ во ред во оваа држава. Господине Зоран, криминалец е Груевски. Не го знаете правото за да знаете што е аболиција. Криминалец ви е Груевски. Тоа ве боли вас. Јас не знам само кога одите дома како си ги гледате децата во очи што го штитите. Благодарам.